И 10 месеци по поплавите, мостот на Брегалница кај Зрновци сѐ уште е забранет за движење. Иако требаше, досега санацијата не е ниту почната. Од општината тврдат дека не е во прашање немарност или незаинтересираност, туку реално потребно време за подготовка на документацијата за изградба на нов мост. Навистина, можеби за граѓаните помина доста време, меѓутоа со обзир на тоа што ова време ни беше потребно за изготовка на техничка документација за која беа потребни, значи, повеќе фази. Овде беше потребно да се направат и геомеханички испитувања кои што одземаа неколку месеци, потоа да се прибават сите оние дозволи за градба од ИЗИС, поминување на ревизијата кај Градежен факултет, значи на неколку пати мораше на некои забелешки да се постапи. Во моментов, мостот кај Зрновци е во фаза на елаборат и техничка документација. Понатаму со мостот на Брегалница ќе се постапува како со мостот на Неретва. Сакам да најавам дека мостот ќе биде целосно срушен, значи се работи за нов мост, која финансиска конструкција од 1,5 милиони евра. Мостот ќе биде современ, модерен мост со должина од 100 метри, така да овој новиот мост ќе ги исполнува сите услови, значи, за нормално одвивање на сообраќајот. Најавите се добри и даваат надеж дека зрновчани конечно ќе добијат сигурен и функционален мост. Но додека тоа се случи, ќе треба да помине уште многу време. Колку точно, не кажува никој. Но следува зима, што значи и период на неможност за градба. Ова значи уште многу проблеми и нервози за овдешните жители.